Дрскост, непочитување на барањата на клиентите, непристојни, саркастични, дури и безобразни. Вака ги опишуваат граѓаните поедини шалтерски работници во матичната служба во Струмица. Граѓаните кои сакаат да останат анонимни, до нашата редакција реагираат на речиси секојдневниот испад на неколкумина од овој пулт. Од управата велат дека се запознаени, конкретно за последниот испад, односно вчера, на двајцата вработени на шалтерите и дека веќе е разговарано со нив. Поплаките на граѓаните кон поедини шалтерски работници во матичната служба во Струмица се конкретно заради дрското однесување на шалтерските работници, но и ускратувањето на правото внатре во матичната служба да може да си ги уплаќаат уплатниците за издавање на изводи од службата. Велат, најчесто ги препраќаат во Македонски пошти, каде што мораат дополнително да плаќаат за поштарини. За извод на родени, починати или венчани, на кои службениците треба само да напишат лични податоци, граѓаните чекаат и до една седмица. А згоре на тоа, мораат да го трпат сарказмот на дрските шалтерски работници. Раководителот на службата признава и се пожали дека се дефицитарни службените лица, па затоа и толку се чекало. Но не го оправдува вчерашниот инцидент. Денес, нашата екипа контактираше и со главната дирекција на службата. Оттаму уверуваат дека против службениците ќе бидат покренати санкции за непочитување на службената должност.